По вчерашниот инцидент меѓу обезбедувањето и жителите на населбата Ивандол, денеска локалното население уште од раните утрински часови ја блокираше улицата во знак на протест против изградба на социјалните станови. На 29 јуни жителите се сретнаа со градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари, кој им вети дека градежните активности во оваа населба ќе бидат стопирани додека да се изнајде решение. Но собственикот на градежната компанија вчера го прекрши ова ветување. Со 50 членови на неговото лично обезбедување дојде во населбата со цел да продолжи со работа, но настана инцидент со мештаните. Како што раскажуваат жителите, обезбедувањето на компанијата влегло во нивните дворови и повредило неколку луѓе. Бевме сведоци на еден добро исцениран и тежок облик на насилство од страна на фирмата, изведувач на овој проект за изградба на социјални станови наменети за една етничка заедница, фирмата Стентон од Битола. Во овој случај, најмалку ни се виновни лицата кои вчера беа најмени како приватно обезбедување, а има склучено договор со фирмата изведувач на овој проект со цел заплашување, влегување по приватни имоти, тепање на наши соседи. Протестот до сега е мирно и мислам дека и понатака ќе биде мирно. Бидејќи немаме потреба од агресивност. Првиот протест што беше давне став и инициативно каже дека се додека не се реши проблемот, ќе излегуваме во уште повеќе голем број. Ние, кажано му беше и на градоначалникот, и на изведувачот од Стентон, дека овде не може да се градат социјални станови. Бидејќи, овде никој не дошол да направи анкета и да ја прашат граѓаните дали сака да се градат станови социјални. Жителите велат дека ќе продолжат да протестираат и нема да се откажат се додека не запре изградбата на социјалните станови наменети за граѓани од ромска заедница и социјално загрозени семејства.